Добар ден, почитувани медиуми, градоначалник, министер, раководител на подрачната единица. Платежната агенција до денес во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство има доставено 33.331 платежна персонализирана картица за користење на еуродизел, односно за користење на овие картички за субвенционирана нафта. Значи, во Велес од денес почнува во подрачната единица поделбата на платежните картици, а во меѓувреме веќе во 22 подрачни единици се поделени платежните картички, односно тоа е 60% од подрачните единици, односно и од вкупниот број на картички кои треба да го поделиме во наредниов период, а тоа се во општините Битола, Прилеп, Кривогаштани, Штип, Свети Николе, Гостивар, Радовиш, Берово, Виница, Делчево, Пробиштип, Кратово, Крива Паланка, Демирхисар, Ресен и во наредниов период следи распределбата на картичките, со тоа што пред завршетокот на овој месец платежните картички ќе стигнат до сите наши земјоделци, односно пред тендерскиот рок од 60 дена, ние веруваме дека платежните картички ќе ги добијат сите наши земјоделци. Воедно апелирам до земјоделците, откако ќе ја подигнат платежната картичка заедно со пинот, решението и упатството за користење, да одат во најблиската станица на АД Макпетрол, да ја проверат на автоматот, значи, која е висината на средствата која што се наоѓа на картичките, дали соодветствува со решението кое е издадено за висината на оваа финансиска поддршка и доколку сè е во ред, со среќа да си ги користат. Доколку евентуално има било каква разлика, ги замолувам да се пријават во најблиската подрачна единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, за да може евентуален недостаток одма да се отклони. Ви благодарам.